претходно сте и директор на македонското поглавје на престижниот научен магазин за здравје и рехабилитација. Ова е исто така еден вид на лична, ваш начин, ваша борба да ја афирмирате македонската научна мисла пред светската јавност и дали е ова начинот? Да, постојано работа, да, работа. Секако е начинот, тоа е веќе 3,5 години направивме. Во август 2022 година го конституиравме тоа, ова списание, како што рековте, Journal of Health and Rehabilitation Sciences или списание за здравствени и, така, да, и рехабилитациски науки. Тоа е она што покрај љубовта кон медицината и аутистичниот спектар, што мене ме оплеменува и што ми е исто така еден мотив, љубовта кон академското пишување и објавување, со кое што уште од 97-ма јас сум, значи, во рамките на тоа академско пишување и објавување. Морам овде јавно да упатам благодарност, тоа не е реклама, на Универзитетот Алма Матер Европеа, кој што веднаш застана, и на професорот доктор Лудвиг Топлак, ректор, и на неговиот заменик ректор, професор доктор Себастијан Кристовиќ, кој што буквално лето на сред празници, јас доаѓам на идеја, за еден ден се согласија да финансиски го поткрепат ова списание и еве веќе 3,5 години индексирани сме во 50 научни бази на податоци, меѓу кои и според мене втората најзначајна во светот, тоа е Скопус базата на податоци. Следен чекор ќе биде да се обидам во најпопуларната, таа што веќе и ја спомнуваат и во Министерството за образование и наука и е многу позната и во јавноста, Web of Science, која што, ете, во научните кругови најмногу се цени, таму најтешко се влегува, но со мојата упорност ќе се обидам.